По пожарот во соседните канцеларии на Инспекторатот за животна средина, денеска Управата за водење на матични книги пак гори, ама од нервоза од собраните граѓани. Оти откако се пушти во работа по застојот со денови, сега е гужва пред гол. Граѓаните се обидуваат да подигнат важни документи. Најтешко им е на оние кои за умреници требаше да чекаат повеќе од две недели. Со денови родители на новороденчиња се обидуваат да земат изводи на родени или млади брачни парови да ги регулираат документите. После околу две недели конечно се отвори Управата за водење матични книги. Оваа институција не работеше поради немање струја во просториите. Денеска ситуацијата е ваква. Нетрпеливи граѓани чекаат да ги подигнат своите документи. Поднесов онлајн за извод, само да го земам, само да го подигнам. Две недели пишував за кога може да го подигнам, кога намерно поднесов онлајн за да не чекам многу гужва, ама дојдовме. Скопјани, но и од другите општини кои изминативе недели поднеле барања за одредени документи, со часови чекаат да ги подигнат. Други пак се жалат, ги шетале од шалтер на шалтер, за на крај пак да си одат без документи. Починато лице е на 17.9. Уште не сум пријавил поради изводи, ваму наму исто нов извод. И таму ме зафркнаа за 7 дена чека, па не тука си требал да отидеш во село, таму да извадиш нов извод. И таму чекав. Доаѓам со нов извод, тука ми кажаа ќе чекаш месец и пол. Требаше да интервенирам преку човек да ми се издадат документи. Не ми кажа веднаш 250 денари да платам и сега се откажува постапка. Имам поднесено онлајн пред, на 10 септември. Сѐ уште не е готов, веројатно. Не сум известен, дојдов да проверам дали е готов. Инаку пожарот во Инспекторатот пред две недели избувна заради инсталационен проблем, утврдија тогаш надлежните, но никогаш не разбравме кои документи изгореа, што беше и доволна причина јавноста да се посомнева дека е обид за уништување на одредена документација.